Пред 4 години инвестираните 5,5 милиони денари во фотоволтаични централи на 10 јавни институции во градот, општина Кавадарци целосно ги поврати. Дополнителна придобивка е што вака добиената електрична енергија со мојкност од 200 киловати ќе се користи во наредните 16 години, а вака заштедените средства ќе можат да се употребуваат за други услуги на граѓаните. До сега имаме произведено 4 гигавати часови, е комплетна инвестицијата вратена. Тоа сакам да го дадам како податок, така инвестицијата е повратена комплетно, а рокот на употреба на 20 години на истите фотоцентрали остануваат од 16 години благодет за јавните институции. Охрабрена од ваквите придобивки од инвестирањето во обновливите извори на енергија, општината веќе работи и на нови вакви проекти. Фотоволтаични централи ќе добијат болницата, судот, домот за култура, но и приватни објекти, кои пак ќе бидат субвенционирани од општината со 50% од вредноста. Општина Кавадарци, еве со вашата одлука на совет, со нашиот предлог, се охрабри и донира од истите фотопанели да монтира во општа болница 70 киловати фотоцентрала, која што, само за информација на јавноста, трошковите на општата болница ќе ги намали негде за 40 до 50.000 денари на месечно ниво, или на годишно ниво ќе ги намале трошковите за 10.000 евра, кои што како пари ќе остануваат во општата болница за подобрување на условите или за купување на некаква опрема. Како дополнителен импакт од овие заштеди преку обновливите извори на енергија е можноста да се подобруваат севкупните услови во сите јавни установи. Децидене Јанчев, заради што веќе интензивно се работи на нови 20 локации, со однапред направена анализа за годишната потрошувачка на енергија, во смисла на тоа колкава фотоцентрала треба да биде инсталирана за да може инвестицијата да биде оправдана, а средствата повратни. Инаку, општина Кавадарци е една од првите општини која уште пред 4 години пристапи кон овој модел за заштита на електричната енергија и за зачувување на животната средина, помагајќи им на јавните институции, но и на над 35 приватни лица.